Со големи импресии добре дојде, а на голема радост на делчевчани. Вчера попладне раководството на ЖКК Клубски го пречека долго очекуваниот гостин, женскиот кошаркарски клуб Црвена Звезда од Белград, Република Србија. Во исчекување на големиот историски настан за нашата кошарка над преварот помеѓу Клубски и Црвена Звезда, кој ќе се одржи утре со почеток во 18 часот, кошаркарките на гостите најпрво ќе се сретнат со уште еден пријателски клуб за Делчево, Рилски спортист од Самоков. Така како што видовте, Црвена Звезда од Белград дојде и пристигна во нашиот град, значи тоа е женската кошаркарска екипа Црвена Звезда. Како што видовте, после долгото патување, еве се сместија сега во хотелот Македонија и веднаш од 7 саат ќе одат на тренинг. Значи тоа е екипа која што се натпреварува во првата кошаркарска лига на Србија, една од најдобрите екипи во Србија, по која што има 6 репрезентативки на Србија до 20 години, кои што освоија медал на последното европско првенство и нивниот најдобар играч беше у првата петорка Станојков. Значи, како што кажав, Црвена Звезда е Црвена Звезда, клуб кој што реномиран, познат во цела Југославија, и ја мислам дека ова не само дека е историски настан за градот Делчево, за кошарката во градот Делчево, бидејќи ни една екипа во Македонија досега, ни еден град не гостувала кошаркарска екипа женска во такви размери како што е Црвена Звезда. Јас се обидов дека ќе дојде Црвена Звезда од Белград, можеби многу и сумнјава во тоа. Посебно после тоа кога ја откажавме во мај пријателската средба и ја одложивме еве за овој ден, за празникот на општината, за државниот празник на независност на Македонија, значи во сабота во 18 часот сите нека дојдат, нека се соберат во салата Методин Митиски Брицо да направиме еден празник на кошарката и да ја проследиме, да го проследиме на преварот меѓу клубски и кошаркарскиот клуб на Црвена Звезда од Белград. Исто така во оваа прилика користам можноста да кажам дека ќе гостува исто така една пријателска екипа од Самоков, Релски спортисти, исто така таа се натпреварува во првата кошаркарска лига на Бугарија, но доста млада екипа која што исто така е составена од репрезентативки на Бугарија во кадетска, јуниорска и младинска конкуренција, значи ќе можат да дојдат и да уживаат во спортските надпревари и се надевам дека ова нема да биде, тоа нема да биде само еден настан, дека тоа ќе биде склоп на сите настани кои што ќе се одржат во градот Делчево на 7 и 8 септември на градот на општината и на денот на независноста на Македонија. Не пропуштајте го надпреварот Клубски Црвена Звезда утре во 18 часот во спортската сала на Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо. Надпревар што ќе ја збогати прославата по повод 7 септември ослободувањето на Делчево и 8 септември независноста на Република Македонија. Оваа година исто така Делчево прославува и јубилеј 100 години од прогласувањето во градска управа.